Македонија е стратешки партнер на Соединетите Американски Држави во регионот, изјави денес премиерот Христијан Мицкоски, податок кој Белата куќа го потенцира на високата соработка помеѓу САД и Македонија. Според тоа што можете и вие да го видите, самиот State Department, Бела куќа, но и господинот Ландау, јасно ја потенцираат улогата на нашата држава во рамките на нашето партнерство, дека станува збор за рамноправни партнери, дека сериозно го ценат она кое што ние го правиме како држава и во рамките на НАТО и во рамките на други меѓународни организации. Добро е да се спомене и фактот дека ние сме првата држава од Европа која што има ваков стратешки диалог на вака стратешко ниво. Ние имаме усогласена заедничка изјава кога станува збор за царинските тарифи. Истата е потврдена. Потврдени се некои други инвестиции кои што доправа ќе следат, така што сега сме чекор поблиску во нашите билатерални односи со Соединетите Американски Држави како нивен стратешки партнер во регионот.